По направени детални истражувања во Кина, концептот е направен со заедничка работа на дизајнери и инженери од студијата на Ауди во Пекинг и Инголштадт и е најновата верзија за автономно возење на иднината во средини со густ сообраќај. Urban Sphere концепт ја има најголемата кабина димензионирана од Ауди. Стилот е мешавина од многунаменско и спортско корисно возило во минималистички манир и екстравагантни детали како лед панелите поставени напред и позади, кои покрај за осветлување ќе се користат за испраќање пораки до другите возачи. Вратите се отвораат една спроти друга, создавајќи непречен пристап до кабината. Со меѓуоскино растојание од 3,4 метри, дизајнерите добија извонредна можност да го уредат интериерот на возилото. Четирите седишта се распоредени во два реда и имаат доволно простор за да можат да ротираат за 60 степени, но и да извлечат дополнителна површина за одмор на нозете. Потпирачите за глава се свиткани кон патникот за да донесат чувство на одвоеност, а секој од нив има интегрирани звучници. Инфозабавниот систем за патниците се наоѓа на продзирен екран кој се спушта од таванот и широк е речиси колку возилото. Audi Urban Sphere, исто како претходно представените концепти Sky Sphere и Grand Sphere, е дизајнирана за автономно возење на ниво 4. Тоа значи дека возилото има конвенционални контроли доколку возачот сака да ги користи, но може да се движи и целосно автономно во сообраќајот. Ауди тврди дека Urban Sphere не е чиста студија и дека модел базиран на овој концепт би можел да се појави до втората половина на оваа деценија. Со масивни димензии, Urban Sphere концепт е поставен на новата премиум платформ Electric. Срцето на погонскиот систем е технологијата за полнење од 800 волти, што обезбедува полнење до 270 киловати на станици за брзо полнење. Така времето на полнење се приближува до времето на конвенционално застанување за полнење гориво на автомобили напојувани од мотор со внатрешно согорување. Само 10 минути се доволни за да се наполни батеријата до ниво доволно за да го напојува автомобилот повеќе од 300 километри. Покрај тоа, батеријата која држи повеќе од 120 киловат часови може да се наполни од 5 до 80 одсто за помалку од 25 минути. Бидејќи концептот првенствено предвидува возило за градски превоз, моќта на погонот не е од клучно значење. Сепак двата електромотори имаат вкупно 400 коњски сили и 690 њутон метри максимален вртежен момент. Audi Urban Sphere, како и неговиот најблизок роднина Grand Sphere, се одликува со адаптибилна воздушна суспензија со полуактивна контрола на амортизерите. Тоа нуди извонреден комфор дури и на нерамниот, често закрапен асфалт на улиците во градовите. Првите плодови од трите представени концепти Audi треба да ги прикаже во втората половина на оваа деценија.